Обшта оценка од првиот круг на претставителските избори е, барем од мој аспект, е дека резултатите не се такви какви што ги очекувавме. Бројките се уште се движат и се пресметуваат. Од она што го знамо од аналитичкиот центар што го имаме, веројатно разликата ќе биде некаде околу 130.000 гласови, може би нешто повеќе. Очекувавме помалку, меѓутоа, од утре нов ден, се разбира дека веќе од утре почнуваме со средби со граѓани кои ги практикувавме и досега и тргаме практично од нула. Знаете дека имаше 7 кандидати како никогаш досега и веројатно тоа беше една од причините зашто гласовите се поделија на повеќе страни и веројатно некои од кандидатите кои отпадна во првиот круг зема дел од она што беше предпоставен електорат на првите два кандидати кои продолжуваат понатаму. Меѓутоа, повторувам, тргнуваме од нула, тргнуваме од почеток. Од утре продолжуваме со средби со граѓаните и мојата задача ќе биде како и ви изминатите 20 денови да го промовирам концептот во кој длабоко верувам. Тој концепт на држава која не е изолирана, држава која е интегрирана во Европа и држава која внатре нема поделби по било која основа, е моето животно кредо, мојата политичка филозофија која застапувам не само овие 20 дена во кампањата и не само овие 5 години во председателскиот мандат, туку од кога паметам за себе, значи од моите први јавни појавувања пред повеќе од 2,5 децении во македонската јавност. Ги охрабрувам граѓаните кои не излегоа во првиот круг да го дадат својот глас било кому, да учествуваат на 8 мај на во вториот круг, затоа што знам дека еден добар дел од нив веруваат дека победникот се решава во вториот круг и не сакаат да излегуваат во првиот изборен круг. Тогаш ќе имаме и парламентарни избори. Очекувам уште поголем одзив на граѓаните и се разбира, очекувам една значително поголема бројка од граѓаните да го препознаат концептот кој го промовира во изминатиот период и за кој македонската јавност е добро запознаена. Значи, демократска просперитетна држава, дел од евроатланските интеграции, рамноправна со сите други и внатре се разбира одржување на таа витална оска на која почива македонската безбедност, стабилност и просперитет меѓу етничките односи. Во оваа смисла, може би ќе има и прашање во таа насока од некој од вас, сакам да кажам од напред, бидејќи имаше такви спекулации, дека нема да барам никаков договор со ниту еден политички субјект, ниту со еден кандидат од овие што не продолжува вториот круг, за така нареченото механичко префрлање на гласовите, затоа што тоа е концепт кој е потпуно туѓ на моето политичко верување. Никогаш не сум го правил тоа, ниту ќе го правам се, а никакви задкулисни договори, ниту во 14-та, ниту во 2019-та, не сум правил такви договори со ниту еден политички лидер, со ниту една политичка партија, за да механички преземам гласови од било која етничка заедница или не знам, било која општина, од било која социјална група или категорија. Тоа нема да го правам ни сега, едноставно на сите граѓани, не на тоа етничко потекло, ќе им го презентирам мојот концепт и се надевам дека далеку поголема бројка граѓани на 8 мај ќе го препознаат тој концепт како најдобар и како најпродуктивен за натамошниот развој на македонската држава. Ако имате некои прашања, можам да одговорам, ако не, мислам дека отприлика тоа што сакам да ви кажам, со мојот тим продолжуваме веќе од утре. Ќе бидете на време известени во која од општините тоа ќе се случува. До вториот изборен круг имаме и некакви празнични денови, имаме и спојување на празници, меѓутоа независно од тоа за нас нема да има пауза, нема да има одмор. Ќе продолжиме до крај да го промовираме концептот во кој веруваме и јас сум убеден дека на крајот ќе излеземе со мнозинска поддршка на македонските граѓани за тој концепт. Значи нема предавање.